Во предновогодишен амбиент, со хитовите на Хари Мата Хари, нашиот пријател, ресторанот Еквилибриум, го прослави својот втор роден ден. Сместен во Скопски аеродром, овој простор стана секојдневна навика за жители и на многу други населби, па и градови. Ние сме од Струмица, специјално дојдени да видиме Хари Мата Хари, на роден ден на локалот, тоа. И гости, соработници. I'm very often here. Овде не, затоа што сум сосема од друга населба, меѓутоа е прекрасно. Редовен гостин. Еквилибриум е свежа приказна на градот, место кое за кратко време ги освои срцата на многумина. Храната таму има посебна магија. Од нивната кујна ќе пробате ретко добри специјалитети, салати, превкусни рецепти зачинети со љубов. Ќе го испиете највкусното кафе и ќе го вкусите најслаткиот десерт. Ова место во било кој дел од денот нуди пријатна атмосфера. Урбаниот простор го прави опуштено кафуле за муабет со пријателите, соодветен простор за состаноци, а редовната музичка програма прави еквилибриум на софистициран ноќен живот. Немам замерка за ништо. Значи, се е перфектно. Нема да издвојам ништо, се е коректно и супер. Значи, храната е изврсна, прекрасни готвачи има, одличен персонал, услужливост, се е одлично. Само нека продолжат, ништо не треба да мењаат. Амбиентот, услугата, храната, значи чиста десетка. Пред се амбиентот, атмосферата и нормално храната. Изобилува со разнолика музика, различна шема. Дека местото може да се адаптира и во облик на клуб сме биле сведоци многу пати. А и роденденската забава ни го потврди тоа. Балканската ѕвезда Хајрудин Варешановиќ со својот моќен глас и неговите песни кои и денес живеат, ги размрда присутните. Ја искористивме приликата да поразговараме со него. Кажете ми, бидејќи не ви е прв пат, имате искуство со македонската публика, може ли да ми кажете како е да се пее пред македонската публика? Па, македонска публика една е од најбољи. Ја сам почео кариеру у Македонији прие 30 година, тако да они су мени прирасли за срце, значи, најбоља публика. Еквилибриум, втор роден ден, честа припадна токму вие да го прославиме заедно со вас овој роден ден. Како ја прифативте вие оваа покана? Мени е част што сам ту и драго ми е што ћу увеличати својим присуством тај велики рођендан. Што е она што ќе го чуеме? Ги знаеме сите ваши хитови, неспорно. Ќе чуеме нешто постаро, што ќе чуеме вечерва? Све помало, на еден други начин, unplugged. А дали може да ни најавите нешто што подготвувате во близ? Дали може да ни најавите што подготвувате, нешто ново? Има ли некоја нова песна, нов албум? Биће идуче године. Биће идуче године, припремам се. Благодарам многу. Хвала пуно. Расположените гости упатија срдечни честитки за тимот на Еквилибриум. Им посакувам се најдобро во иднината, се така да работат и тоа. Супер се до сега, топ, и понатаму нека продолжат вака. Дарко знае што треба. I wish all the best to the owners. I like this place very much and thank you for the nice event. Happy birthday. Прекрасно место и посакувам уште многу успеси во следните години. Среќен роден ден и уште многу убави години. Благодариме на ваквото убаво гостопримство. Ви посакуваме уште многу, многу успешни години и повторно со убав пејач на вакво убаво место и убава забава. Што е можно подобри желби. Нека имаат убави гости, нека имаат мирни денови и мирни ноќи, нека организираат овакви вечери како оваа, каде што ќе донесат луѓе кои што различни генерации ги слушале во некое време. Со гостувањата на овие музичари како што е Хари Мата Хари, не враќаат тогаш и сепак убава е можноста да се видат тие луѓе овдека. Честитката е многу здравје на сите кои што се дел од овој убав локал, многу успешни години пред нив и нека продолжат онака како што мислат да е и да бидат упорни во нивната цел. Нема откажување никогаш. Среќен роден ден, да сте живи и здрави и бидете така успешни, успешни како и до сега, така и од сега. Посакувам многу успеси како до сега, да останат најдобриот локал во градот и во Македонија и да продолжат со овакви незаборавни прослави на нивните јубилеи. Впрочем и како и секоја недела и секој ден што ги има во овој локал. Приказната наречена Еквилибриум продолжува.